Јас сум оптимист дека законското решение ќе добие поддршка од сите пратеници во парламентот, затоа што станува збор за законско решение кое ќе обезбеди заем од Европската банка за обнова и развој, со кој ќе може да се отпочне изградба на регионалните депонии на територијата во нашата држава. Според моите сознанија, во парламентот постои една зелена група во која учествуваат пратеници од разни политички партии, и од тие што се на власт и од тие што се во опозиција. Јас искрено се надевам дека од сите ќе ја добиеме поддршката. Што се однесува до управувањето со отпадот на национално ниво во изминатиот период, Министерството за животна средина и просторно планирање донесе 6 законски акти во сферата на управување со отпадот, и тие добија поддршка од мнозинството пратеници во парламентот. И со овие законски решенија воведуваме нов процес за циркуларна економија или искористување на отпадот како суровина. Така да јас се надевам дека и овој пат ќе добиеме поддршката од пратениците. Рековте дека самиот закон за заем упфаќа регионални депонии, 5 ако не се лажам. За каков вид на отпад се работи? Значи, што ќе се депонира на некој начин и што ќе иде понатаму во рециклирање, во фаза на рециклирање? Се работи за 5 регионални депонии, затоа што за североисточниот и источниот регион веќе сме во некоја понапредна фаза. Таму се обезбедени средства од ИПА-2 програмата. За овој заем станува збор за изградба на регионални депонии во југоисточниот, југозападниот регион, во Пелагонискиот, Вардарскиот регион и во Полошкиот регион. И јас се надевам дека ќе добиеме поддршка од општините, затоа што сметам дека мора да има блиска соработка помеѓу централната и локалната власт во однос на изградбата на регионалните депонии. Сметам дека конечно треба да се тргне таа перцепција дека регионалните депонии изгледаат или би биле налик на дивите депонии што ги имаме денес. Регионалните депонии треба да представуваат еден систем, одржлив систем за управување со отпадот, кој треба да го реши расфрланиот отпад што го среќаваме наоколу. Така да мислам дека блиската соработка помеѓу општините и централната власт треба да даде резултат. Во оваа прилика би сакала да споменам дека согласно законските акти општините имаат обврски за управување со отпадот, и ако на седницата на Совет даде согласност владата или да им помогне во креирањето на овие регионални системи за управување со отпад, тоа не ги ослободува од законските обврски за постапување со отпадот на локално ниво. Ние кога ќе се изградат овие регионални системи за управување со отпад, и понатаму општините имаат обврска да управуваат со нив. Така да мислам дека во периодот што следи треба интензивно да се работи на зајакнување на капацитетите на општините, за да можеме да ги спроведеме законските решенија кои се донесени или од мнозинството, поддршка од мнозинството пратеници во парламент. Имаме двајца